Новите 4 случаи во Тетовско позитивни на COVID-19. Треба да не предупреда дека не треба да имаме нагло лавовување на мерките, вели градоначалничката на Тетово Теута Арифи. Деновиве може да се размисли полицискиот час да започне од 21 часот, но за друго олеснување мора да се проследи и анализира состојбата уште одреден период. Но фактот што, например, денеска со новите податоци имаме 4 нови случаеви, не прави предпазливи. Така да би сакале да останеме предпазливи во денешниот, утрешниот ден, додека евентуално да одиме потоа со предлози. Но секако, например, олабавување на мерките во однос на делот, бизнисите и сето тоа, треба да почне да се разгледува. Особено, значи, за тој дел од бизнисите кои се помалку евентуално ризични. Голем дел од граѓаните барат олеснување на мерките, вели Арифи. За да се случи сето ово и живото да се врати во нормала, на граѓаните носењето на заштитна опрема треба уште подолго време да им биде секојдневие. Никому не му е пријатно да оди од дуќан у ракавици и у маски во мај месец, а идниот месец ќе биде јуни. Но доколку со тоа ограничуваме проблем што им ствараме на другите и на себе си, апсолутно тоа е подобро. И пак велам, особено во однос на повозрасните. Значи, тие се лица кои се во сериозен ризик и ке треба максимално да ги пазиме. Мораме нашата свесност да ја, значи, со олабавување на мерките, мислам дека треба да се зајакнат мерките за носење на заштита. Изминатиот викенд во Тетовско беа поделени лјадници маски на граѓаните, кои беа дел од заштитната опрема која ја додели владата на кризниот штаб на Општина Тетово.